Сите случувања после тоа го оправдуваат фактички поднесувањето на барањето за заштита на законитоста. Со ова вонредно правно средство, доколку се употребуваше досега, ќе се извршеше некаква контрола во работење на специјалното јавно обвинителство. Истите ќе нема, сметам, таква слобода, мислам, да постапуваат без контрола и да дојдеме до оваа ситуација, јавен обвинител, за жал, да се впушти во недозволени дејствија. Така, но во тоа време Кочан беше во бегство, тоа беше можеби едни од спорните Да, Кочан беше во бегство, меѓутоа е факт дека и он сам се врати после поднесеното барање и он беше присутен за цело време на судењето. И пресудата е изречена во негово присуство.